Букуреш денес го огреа сонце по врнежливиот викенд, а ке не огрее и нас Европското првенство. Иако стартот донесе пораз, не е негативен настапот на македонската репрезентација против Австрија. Оние 3-1 одат во архивата. На дното сме на групата С заедно со Украина по првото коло. Меѓутоа имаше позитивни моменти вчерашниот дуел на националната арена. 80 минути бевме рамноправен ривал против Австрија, која што три пати не порази во последните 3 години, па дефинитивно е по-квалитетна репрезентација. Замените кои што ги направи Франко Фода направи разлика. Фудбалери како Грегорич и како Арнаутович го променија ритамот. Австриците започнаа да играат едно повисоко темпо, за кое што ние немавме одговор. Но мора да бидеме и самокритични и да ги признаеме нашите грешки и да анализираме како игравме во одбрана, како играа фудбалерите кои што влегуваат од клупата и зошто не бевме така продуктивни при контранападите и шансите кои што ги има Николов и Елбас. Фудбалерите денес имаат ден за рекуперација и веќе во мислите се насочија кон дуелот против Украина. Нашите фанови кои што веќе се омилени тука во Букурешт, пак ќе бидат мнозинство против Украина во четврток. Веројатно ќе дојде и нов контингент македонска фаланга, која што ќе биде 12 играч на надпреварите кои што треба да ни донесат историја.